Фирма од Свети Николе измамена за над 44.000 евра. Платиле фактура на непозната сметка. На 27 март 2026 година, во 22 часот и 25 минути, во полициската станица Свети Николе, 24-годишна жена од Свети Николе пријавила дека со компјутерска измама нејзината фирма била оштетена за сума од над 44.000 евра. Имено на 18.3.2026 година вработена во фирмата направила нарачка на репроматеријали од фирма од Италија. А на 24.3.2026 година добиле известување на електронската пошта од фирмата од Италија за промена на банкарската сметка со профактура во прилог. Додека на 27.3.2026 година извршиле девизно плаќање на новата сметка на италијанскиот добавувач, а подоцна добиле известување од банката дека плаќањето било извршено пред да се изврши проверка и одобрение на девизното плаќање од нејзината фирма. Пошто биле известени од фирмата од Италија дека комуникацијата била пресретната, односно трансферот на паричните средства не бил направен на нивната сметка, туку стигнале на непозната сметка во Португалија. Се превземаат мерки за расчистување на случајот.